Доколку Европскиот суд за човекови права ја уважи аболицијата на експредседателот Иванов, Македонија ќе мора да ја почитува и спроведе, затоа што земјата ги прифатила меѓународните правни регулативи и ги цени високо. Професорот Гордан Калајџија вели таквата одлука ќе донесе сериозни правни компликации, а доколку не, ништо не би се сменило. Ако мене ме прашате, шансите за повреда се отприлика сигурно 70-30. Согледно на тоа што постои веќе восстановена практика од познатиот случај Лекса против Словачка, дека Европскиот суд им утврдено дека овој тип на одлуки помилување што доаѓаат председатели и слично и како и амнестиите не се одлуки за кои што има некоја повисока инстанција и дека тие се само со самото тоа финални правно образувачки. Сепак, ако Страсбур реши да остане аболицијат, државата има право да се жали и за тоа ќе одлучува Советот на министри, вели Калајџијев. Но ако не ја почитува одлуката, ова тело може да ја исклучи Македонија. Одлуката на Европскиот суд не значи автоматско окинување на предметите и пресудите, туку државата ќе мора да почитува еден од двата правни механизми за да ја спроведе. Тој индиректно ја задолжува државата да најде внатре правен начин како ќе ја оствари ќе отстрани повредата. И во овакви кривични постапки ние имаме предвидено со два правни лекови. Едниот е самата држава преку обвинителството да поведе постапка врз основа пред Врховниот суд со барање на заштита на законитоста, а другата можност се оставена на странките пред истиот суд што ги осудил да барат повторување на постапката. Адвокатот Владко Илиевски, кој е инаку и сопруг на екс-министерката Јанкуловска, тврди дека правниот механизам за повторување на постапката е возможен само во еден случај, бидејќи другите предмети не се целосно завршени. Во конкретниот случај малку е специфично, бидејќи според законов за кривична постапка, доколку постои пресуда конечна од Европски суд за човекови права, која што утврдува повреда на правото на правично судење, апликантот може да поднесе барање за повторување на постапката. Тука такво барање може да се поднесе за предметот за Владе Талевски, кој што е завршен со конечна пресуда на Врховниот суд. Меѓутоа, другите постапки се сеуште актуелни. Непочитувањето на одлуките од Европскиот суд за човекови права е повеќе од актуелно од страна на Бугарија. До сега, вели Илиевски, Македонија нема пракса да не ги почитува конечните одлуки на Европскиот суд, но не е сигурен како ќе постапи во конкретниот случај. Жалбата до Страсбур беше поднесена во 2017 година откако кривичниот суд ги прифати обвиненијата и покрај дадената аболиција од тогашниот председател.